Мал милион. Елена Ристевска не ми крева на телефон. Ми дојде еднашка, после не ми крева. Тамара Тодеска не ми крева на телефон. Не знам кој не ми крева на телефон. Тијана Дапчевиќ не ми крева на телефон. Сашо Коцев не ми крева на телефон. Тоа се луѓе кои што ги изузетно почитувам. Последен пат Кирил Лазаров не ми крева, беше два пати, три пати на телефон. Тоа се изузетно луѓе кои што ги почитувам и кои што нешто се направиле. Јас напротив, ги барам ради тоа. Ги барам да дојдат во емисија да разговараме, да се смееме, да збориме за кариерата, да збориме тоа што имаат направено, тоа што тие луѓе држат рејтинг. Зошто да не ти кревам на телефон? Можам да кажам: „Е, здраво, Ели, да, е, супер. Периодов не сум заинтересиран за интервјуа, болен сум, имам проблеми психички, физички, мајка ми е нејарна, детево ми е нејарно, или се трудам да го направам ова, или ќе.“ Зошто да не кревам телефона? Гледам дека Миро ми звони, прво ондак, не ме почитуваш. Зошто да не ме почитуваш? Сум ти направил нешто?